Па како ќе ја заборавам? Се изнашетавте ли? Како поминавте? Добро. Ви благодарам за чумот. Ништо, ништо, невесто. Повелете и друг пат кога ќе ви затреба. На искусен риболовец. Земете го чумот. Што е, бе, другарче? А? Кој сте вие, ви се молам? Како што гледаш, братче, човек од мајка роден. Ај, не распрашувај се многу, туку кажуј кого бараш. Јас никого. Туку вие. Е, тогаш, братче, ајде мачкај ја. Ова не е пазар. Слушајте вие. Слушај, другарче, не заби се многу, зарем? Заре, Гале? Ти ли си? Али не си, синко? А мене пак мисла ме фати. Ами како така, Гале? Портата отворена, а домаќинот го нема. Каде беше, Гале? Кога дојде стрико Тале? Даре, синко! Како ти беше? Јунак. Еве ти да стоевме на зборот. Ти знаеш колку ми е мене жал, клуч ми удрам на портата. Знам. А кога е за тебе? Повелете. А зошто не ми јавивте дека ќе дојде? Не сакавме да те тревожиме. Пак и невестата да не се ма. Подобро ќе беше да ти јавевме. Не ќе те барав цел сат низ чаршија. Што е на малата? Ај, што е на малата? И домачна нешто во автобусот. Сме претставени за едно танго. Јас вечер одам на лов. Се разбира вистински. А јас малку ќе работам. Ќе работиш? Вечер? Се зависи од работата. Или од тоа за кого, а? А, кај си, Гале? Да дојде. Е, добро ми те најдов. Еве ти ја стрина ти, Тинка. А така де, така. Се умори ли без мене? Благодарам, не. Убаво. Убаво. Значи, вие ќе треба да сте стопанот на куќава. Чичко ми рече дека сте професор. Гледам млад човек, па се збунив. Ништо. Мило ми е. Харалампи Поп Коце, управител на шивачката задруга „Нова мода“. А ова е мојата жена, Пандора. А оваа петлица овде ќерка ми, бубето. Поп Коцева, ајде, сине, кажи му на чичко добар ден. Мамо, мене ми е мајка. Се извинувам, многу ми е нежничка. Ајде, па, отвори горе да прилегне девојчево. Повелете. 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 Ајде, ајде. Опа! Ајде. Аха. Повели. Чувствувајте се како дома. Благодарам. Ај, Гале. Горе, горе. Право горе. Нема грешка, чичко Тале. Добро бе, чичко. Кои ти се овие? Па, како да ти кажам, Гале, се запознавме во автобусот. Ги излагале во хотелот. Им ветиле резервација и не им дале. Останале луѓево, така да се рече, на улица, со деца. Ми се сожали душава, ги поканив. Ами, елате кај мене, Гале. Имам јас внук во светот што го нема. А куќа, палата, ќе се сместиме кај сите ние, тука и вие. Леле бре, леле бре, до кога сијани ќе правиш, бе? Абе, што да правам со тебе, пак ли скрши? Абе, половина плата ми оди на тие пенџериња. Не сакав, бе, тате. На. Син ми Слободан. На Галена го викаме Цове. Одличен. Сите петки. Ама, ела ваму. Поздрави се. Ами пак да ме тепаш. Па добро, луѓе. Колку ве има? Извини, чичко, но јас како што гледаш, веќе имам неколку години. Ако, Гале, ако, ќе ги наместам јас и нив. Ти иш не грижи се. Сум сместувал јас и сум преранувал кого не големци. Ако сакаш, јас сум ти за таа работа како Ристо со рибите. Ај, Гале. Пак и што може да си помисли човекот за нас, за мисевци, али нашата гостолюбивост е прикажана, али не? Ама... Така, Гале, така, Душко, пушти ме ти мене, јас се ќе наредам. Ај, Гале, ај, Душко. Браво, Гале, браво. Чекај да ги земам пијачките. Душто, да се чистиме ние додека е време. Барометарот предскажува грмотевици. Се сместија? Миро! Да, молам. Повели. Ние ќе се вратиме подоцна. Добро. Ајде. Младите добро направија. Јас мислам, најдобро ќе биде да им ја предадеме рибата. А ние да се пресоблечиме и да одиме да ручаме во ресторан. И така за сите нема да стигне. А? Леле, рибиште! Ама кркање ќе падне. Повелете. Благодарам. Благодарам. Келнер! Ви благодарам, дарум. Одамна не се сеќавам од кога не сум имал вака пријатно пладне. Без вас тоа ќе беше само уште едно здодевно. Професоре, да се напиеме. А, не. Јас испив веќе две и верувајте ги сеќавам во носе ме. Професоре, само уште ова. Заради мене. На здравје. На здравје. Ајде, дарум! Идам! Даро, јас одовде не одам никаде повеќе. Што? Тоа е единствениот начин да го запрам времето. Но сепак еднаш ќе мораме да отидеме. Седнете до мене. Професоре, кој би рекол дека три чаши вино толку ќе ве изменат? Сигурни ли сте дека се чашите вино? Професоре, да си одиме. Време е. Почекајте уште малку. Ви се молам, професоре. Ви се молам. Ајде. Што Полека, полека те молам. Наместо да помогнат да расчистиме собата, господата излегле, како да сум им јас прислужничка. Bim bam bum, bim bam bum, sono le mattine, sono le mattine. Ајде, професоре, доста беше. Bim bam bum. Нека ти е на здравје твојата пријателка. А тебе твојот професор. Професоре. Да, молам? Претполагам дека сте уморен, така барем изгледате. Веројатно ќе си легнете. Тоа да. А што сум уморен? Тоа, нели, Даро, ќе остане наша малечка тајна. Јас тоа никогаш нема да ви го заборавам. Па-па. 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 Чесен збор. Само три чаши вино испи. Убаво сте го суредиле. Зар не ви е срам? Зошто? Знаеш ли, Миро, дека професорот сѐ повеќе ми се допаѓа. Вие не сте свесни во каква непријатна ситуација го доведувате. Јас ви гарантирам дека тој никогаш нема да ви го заборави тоа. Па да, тој и тој го рече, дека никогаш нема да ми го заборави. На-ра-рам, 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 на-ра-рам. Ви благодарам, колега Мисески. Професоре, Молам? Ако ви затреба уште нешто, повикајте ме пак. Благодарам. Се разбира, сега му е на професорот лошо од пиењето. Таа твоја Дара е навистина невозможна. А твојот чичко Гале? Возможен ли е? Ми довлечка непознати луѓе, цела една фамилија. Што мисли тој, ти се молам? Истото она што го мислел твојот брат кога ни се довлечка ваму со својата компанија. Брат ми барем донесе негови познати, другари. А овој? Добро што не му се растажило срцето и на другите во автобусот. Какви се тие зборови за стрика? Го знаеш ти него каков е кога ќе види неправда. И уште кога се во прашање... Доста веќе вие двајцата таму! Ќе те видам. Цела ноќ не сте престанале. Не му давате на човека око да склопи.